Поставувањето на 23-те агрометеоролошки станици се од голем бенефит за граѓаните на југоисточниот плански регион и податоците ги користат преку паметни телефони од мобилна апликација, каде што ги дава сите параметри во однос на временската прогноза. Ова го потенцираат од југоисточниот плански регион, кои што се дел од овој проект. И податоците ги користат преку паметни телефони, од мобилна апликација, каде што ги дава сите параметри во однос на временската прогноза, а дополнително на веб страната има параметри и за предвидување на болести кај растенијата. Досегашните резултати што даваат во однос на користењето е дека повеќе од 1000 корисници ја користаат веб страната, а над 3000 корисници ја користаат мобилната апликација преку паметни телефони, а нашата цел е со текот на времето и се повеќе да го промовираме проектот со цел повеќе да се користат и да го зголемиме производството во југоисточниот плански регион. Според Динчо Ристев, раководител на производство, оваа агрометеоролошка станица преку апликацијата вградена во мобилниот телефон во секое време дава податоци колку е температурата и каква е влагата на почвата на длабочина од 10 до 40 сантиметри. Сакам да кажам дека ова агрометеоролошка станица преку апликацијата што ги имаме вградено на мобилниот телефон може да добиваме во секое време податоци за колку е температурата, каква е влагата на почвата на 10 сантиметри, на 40 сантиметри, понатаму колку е влажноста, дали има оросување, дали нема оросување, за да можеме ние да ги примениме сите неги кои се на некој начин во земјоделското производство, почнувајќи од окопување на време, прскање хемиски заштита на време, берба на време, температурната сума колку ни е апликација, значи сето тоа треба да го направиме, а сега тоа ни овозможи агрометеоролошката станица со овие податоци. Од Средното општинско училиште Димитар Влахов од Струмица велат дека поставувањето на метеоролошките станици им помага на 300-те ученици да се запознаат со новите технологии, посебно во делот на мерење на климатските фактори. Над 300 ученици имаа можност да се запознаат со новите технологии, посебно во делот на мерењето на климатските фактори, кои се еден од битните фактори во земјоделието. И учениците имаа можност во текот на практичните вежби да се запознаат со овие метеоролошки станици и дека поголемиот дел од професорите кои се стручни во делот на земјоделието имаа можност да се запознаат со тие нови технологии, за да можат подоцна да ги пренесуваат на следните генерации на ученици. Ваквите примери се надеваме дека ќе продолжат и понатаму во нашето училиште, затоа што ваквите училишта се расадник на знаењето. Во рамки на проектот подготвена е и веб страницата www.agrojug.mk. Развиен е и софтвер за предвидување болести на одредени култури и мобилната апликација Метеобот за временска прогноза на 23 локации во југоисточниот регион.